Самиот изборен процес, како што е дизајниран во Република Македонија, едноставно не одговара на новонастанатата ситуација. Начинот на кој ќе се гласа, начинот на кој ќе седат во просторијата кај што ќе се гласа, начинот кој ќе гарантира безбедност на гласачите дека нема евентуално да бидат заразени на местото на изборите, кај што треба слободно да го дадат својот глас, сето тоа ќе го доведи под прашање слободниот начин на давање на глас, така што некои работи остануваат дилема. Дилема е самиот политички процес, политичката кампања. Се зборува дека во време на дигитализација не е потребно да има она територијална димензија, теренска димензија, самиот изборна кампања, меѓутоа, дури и во вакви услови во земји со развиена дигитализација, дилемата кај оние што се експерти за изборите останува дека без теренска кампања сигурно тешко ќе се добијат изборите, дури тоа да се прави преку дигиталните средства на комуникација или социјалните медиуми. А познавајќи ги нашите социјални медиуми и колку придонесоа во ширење на дезинформации во време на промената на власта во 2016, не остава да веруваме дека овие платформи не се променети и дека сега ќе известуваат поинаку.